Гостерия. Гостерия. В качестве я съм Веля Луди и добре следващите на... Иде, тайна. Планирам, значи, да отворя едно сериал, така, Daily Vlog, че да снимам по-често. Така да... Днес ще правим Daily Vlog, днес интересен, да видите, видите. Ще правим една дейли рутина и видите, съм сега на друга камера, съм на друга на камера, така да съм се на акционна камера, ще користе пред няколко години. Видете какво е малко да се видим на друго. Одам да влизам на часа и така да е. Окей, дяди, сега сме на час. Кой ще рекам сега сме на час? Гледайте, ще слушаме на час. Е. Ова 4 аса, Mix Pesama, Kitoy, XU, Pop, Rock, Sveto. Така да имаме физичка сега на 6 час, правиме тест хемия. Нищо не е значено, нали... Кя мора някако да се сне. Люди, малце се прехвърлихме сега от ова камера. Мислам дека с Сониво ке снимам влогове, пощо е по-добра. После кучи трябва да одиме на место, по-точно ќе одиме горе в школу, в палато. Одавно не имаме поедено в школу, имаме нещо работа, тамо проекти, така, те сте чуде, нещо трябва да работиме. Така да... Правам... Йоу, правам тест хемия, бе. Нищо ќе направиме тест хемия, нема ви се. Така да се гледаме, врало скоро. Тоде! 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 Даде люди, носот, оде нос. Пацо, паче! Пацо! Има трябва да направим тачак от има видео с тачак от баш му намести, сега го спремив, ми я спремив тая GoPro тока мирцата. Не, нещо GoPro, ама фуш, некоя, ама добре снима. Така да има некои интересни влогчиня така со точа, ако те на друга каше ќе одиме така да биче врло интересно. Останете со нас и се ляваме наскоро. Пис. Ништо шо праве. Се рандрандрае. Кај си бе ти? Поздрави за влогот! Ете, поздрав голем за влогот от ПГ име. Тако да... О, пропас, жива пропас! Живи сте! Гостива кафелия фуз! Луѓе, на час сме со ПГеймер. Така да ќе се видиме и со него после, биче врло интересно, така да се гледаме наскоро. Пис! Ќе оиш онаму? Аха. Кога бе? Мислам, не знам. Не знаеш? Ама мислам на кај ќе оиме. Добро. На кај 12 нека. Е, поздрави за влогот! Не поздравувам. А ти? Така. Аре, гој да не пилцава, но... Треба мите крупција. И добра? Е, добро, ајде, ако одиш, ќе кажи се. Ќе одиш сигурно до душа. Ти не, не му откажуваш. Ако не, ајди ме кицеам. Готово, добро. Е. Ајде се слушам. Де? Не, аз още съм начал си го здрил на фова. И... Ено, от часот, онде.
не знам, часот зборуваат нешто таму, нали, за лектири, не знам шо, мене мака ми не почита на лектирата, густа и магала, фамилија помози, така да, Леле, нареден час тест правам. Луѓе, шести час правам хемија тест. Така да го... ќе се јавиме кој ќе го решам тест, значи кој ќе одиме на кај школијата. Така да, се гледаме наскоро. Пис. Луѓе, петки на тестот хемија, петчиња, петчиња. И сега имаме славије. Она таму, ципате, она овде, вау. Тука сме со Пјѓе и Мерот Коло и се весели Маца Лукас, ајде! Така да, луѓе, се гледаме за брзо време кој ќе одиме пре школу и само. Види, е, станат со влогчета, чекаме на камаска. И сега, ајме на школу. Ајме на школу. Така да имаме нешто врабо, да некој си проект имаме за снимање. Така да врло опуштено и професионално, оп, зум. Фокус има фокус, да, фокус. Готово, значи свршиме работа. Ева стативот, ова пропас. Сега си одиме дома да... Море не ја празна камерата, имајте ше дровка, простор, ше болса, така да таман за влогот. Сега си одам дома да го остам ова, да мејам да го остам стативов. Сега бегаме дома, па се гледаме наскоро, нека игралиште валјда. Пис. Ќе ја дека се собрани сите. Кафе и кисел! Може. Че си папона? Ево. То? Де? Да иде. Кај си? Ме е пак е црвен кушел. Цифуно Нико Ивановски тако звани. Джукът? Ай, из почетка. Сладче Јановски, дете младо Неува, Попчето, дете младо Чкрето, Димитар Зумба да ке пари за блага, тако звани бабето од бабето не бута лото, малото. Така да, из поздравјај публику. Поздрави се, бе. Поздравам, бе. Ај, Зоран. Ми, тој Крупче бар. Одиме. Ова е најчкетот од Мабевци, со камачи, ова пропас. Топка. И на крајот го имаме капитено среде мизерен. Нико Ивановски, педеро. Не, добро. И тоа е Пгеймер, тако звани. Порпарол. Ајде, одјављујем се. Кули се овде врдуја? Јуди, ева сме просто таквицу. Еве си те тука. Али, после овде ќе дојдиме. Не? Маку форка ти. И ја ќе фурка. Обето. Копаш, мамај! Ке е ракта? Каши! Сиди. Фацуш. Еде. Еде, ева сме кучи. Ух. Завршивме с игра, сега сме дома. Ал се врнкат надвор. Еде, белки нема да врни, кој ќе одиме да ме насправи малце да повежбаме. Така да... Оооо, се гледаме за скоро. Окей, лјуди, јас над со влогчето. Уш, озум. Сега... Се моментално со спацули. И со тоа да е него. Така да... Ги звадам малко да прошатаме дома. После сум на математичка. Значи, курс сум помешал математика. Там мора за тест да повежбаме оти... Имаме полугодишен.
И тако то. Така да, се гледаме за брзо време, нигде не знам, ќе правим там таймлепсо и сега ќе видите. Биче е интересно, така да, лайк, шир и субскрайб. Peace out. Окей, люди, ја се надат, сега сме ухнено место, много убо прекрасно место, е тук е Пецули, там е Тоди. И сега малце одмараме на секунда. Да! И се ледаме на Спрагив. Peace out, да. Сега сме луѓе онда справа техника. Лайк. То. Ама иска сакаш со лайкот е присутен, не прават сутен. Ке върни. Да. Ти шуше, то ке върни. Абе, ски шок изявите. Много добар тренинг, ходим отлично. Ух, ходим отлично, Зоран. Така. А вечер, вечер ке излезиме. Да. Ел, солен. Така да, врло пошто е професионално. Се ладаме. Дома, хвалите. Или па на вататичка. Писам ти. Тоа е про. Пас. Ножите ми падна люди и сега трябва да идам на вататичка. Дотам. Я, не ги про, пас. Така да мора да повежбаме. Имаме тест полугодишен на 3 юни. Втори, така нещо. И мора да повежбаме, така да. Геймер. Нека кайде. Ова е торта кот Емран. Торта кот Емран. Кај се парите? Парите е дома. Кај ќе му кајме? Тој ме нам да учиме. Тика. Тика. Така, луѓе. Само на мрадачка. Тука по геймер. И вам го пише попсо. Сегаме. После математичка. Одјавди. Пис. Пис. Еве деци. Каре? Се тресиме. А зе е ладно, не е ладно. Се чали че ме пајте. Сали се ме пајте. А, бе, тие власите, вие власите, но не пуштате ме. Покуси са ке си хам. Покуси са ке се чали че то, бе. Јој, ту че биологија. А, до полицијски ќе учаме од биологија до 12.00. Ова се чучиш ти надвор како се излага. Така, точен сум? Да. Така, точен сум, ја сакар сум точен. Така да, дечки, сега бејаме дома, пак излезиме. Со свем групно. Пепис. Люди, поздрав свима. Јас на залогчето е, сега сум дома. Дома сум сега, гледате, тъмница по населача. Ака. Сум така да сега сме кучи. Няма косо. Си дойдов преска и нязадов камерата надвор да снимам, мака ми беше и почни да върни. Така да... Ние тук ќе го дявиме влога денес, хана се надам дека ви се допадна. Ако се допадна, лайк, шер и субскрайб. Немате заворајте. Така да. Се гледаме во... нареден лук. Опа-па-па. Писав.